Штипското јавно претпријатие ИСР ги предупредува жителите на приградската населба Караорман да престанат да крадат вода и да ја користат за наводнување на бавчите. Доколку се продолжи со неконтролирано трошење, од ИСР се заканија дека водата ќе ја сопрат на целата населба. Но, дали апелот од пред два дена донесе резултат? Со жалење можам да констатирам дека нашите предупредувања до жителите на Стар Караорман да престанат неовластено да ја користат водата за пиење за наводнување на бавчите не го даде очекуваниот резултат. Освен во Стар Караорман, во Штип има и други населби каде наводнувањето поради кражби и енормно трошење на водата може да има проблеми со водоснабдувањето. Нашите контроли за совесно трошење на водата за пиење се во тек и во други градски и приградски населби. Резултатот од нив ќе го објавиме во текот на наредните денови. Дали Штип и приградските населби во периодот кој што следи ќе имаат континуирано водоснабдување, според директорот Коцев не зависи само од капацитетот на претпријатието, туку и од однесувањето на граѓаните. Во меѓувреме, реакциите на социјалните мрежи поради состојбата со вода во Стар Караорман не престануваат. Бараме средба со директорот во населбата, бидејќи водоснабдувањето не е добро. Доколку водата ни биде сопрена како што се најавува, ќе се организираме и нашиот проблем ќе биде јавен во целата држава. Стои во некои од реакциите на социјалните мрежи. Штип во овој период просечно троши по 180 до 200 литри во секунда, но полека тие од наведените причини стануваат недоволни.